Центарот за правно-политички истражувања при правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев денеска во сработка со мисијата на ОПСЕ во Македонија одржа работилница на тема «Говор на омраза, криминалот омраза и дискриминација». Се работи за серија активности кои што ги презема Центарот за правно-политички науки во сработка со ОПСЕ мисијата во Скопје. Денеска имаме работилница која што се однесува на повеќе аспекти на говор на омраза, понатаму недискриминација или дискриминација и криминалот омраза. Ова ќе биде една заедничка работилница во која што учествуваат повеќе студенти од правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Инаку проектот ги вклучува трите најголеми, можеме да кажеме, слободно универзитети во Република Македонија, значи вклучени се правниот факултет при Универзитетот Кирил и Методи во Скопје, правниот факултет на Државниот Тетовски универзитет и ние, како правен факултет, се разбира центарот ја дава она логистичка подршка. Инаку во рамките на проектот имаме повеќе активности, заеднички делумно ќе бидат со останатите два универзитети, дел од активностите се парцијални. Сега почнуваме со оваа работилница. Веќе следнава недела ќе имаме една методолошка работилница, затоа што имаме една група на студенти кои што ќе прават истражување за говор на омраза, подетално говор на омраза на интернет, и едно заедничко анкетно истражување кое што ќе го спроведеме на просторите во кои што делуваат трите универзитети кои што веќе ги споменавме. Овој проект е поддржан од мисијата на ОПСЕ. Покрај овие настани поддржана и една дебата која ќе се одржи на правниот факултет, но и едно симулирано судење кое што ќе се одржи во Штип. Есента во октомври месец планираме една заедничка трибина во која што ќе учествуваат трите универзитети, ќе направиме презентација на резултатите од истражувањето кое што ќе го имаме и се надеваме дека ќе учествуваат тогаш и релевантни институции кои што ги адресираат овие прашања, како што е Народниот правобранител, понатаму Комисијата за дискриминација и така натаму. На денешната работилница предавачи беа доцент доктор Жанета Поповска и магистер Томе Шекерджиев од мисијата на ОПСЕ во Република Македонија. Покрај предавањата студентите добија и прирачници кои што ќе им послужат, а се одесуваат на овие теми.